Почитувани, погрешна е проценката на владеачките партии дека може со политичко-партиска лустрација да ги покријат сите останати неуспеси и огромни штети од катастрофалните и погубни политики на владата. Стартот на примена на новиот закон за лустрација уште еднаш ги потврдува сите наши претходно изречени јавни сомневања. Инструментализираната Комисија за лустрација по нарачка на Груевски и ДПМНЕ ќе се пресметува исклучиво со политичките неистомисленици, создавајќи реално шоу во кое со објавување на пикантерии и детали од досијата ќе се направи обид за отргнување на вниманието на јавноста од поскапувањето на струјата, бензините, парното, рекордната сиромаштија и невработеност. Уште еднаш, сакаме да потенцираме дека лустрацијата се спроведува по закон и законски одредби, кои еднаш веќе Уставниот суд ги укина. Владеачкото мнозинство во Комисијата за лустрација се однесува како инквизиција, на чие чело стои претседател чиј мандат е одамна истечен. СДСМ не ги гласаше измените на Законот за лустрација и нема да биде соучесник во ова брутално рушење на уставниот поредок, загрозување на човековите слободи и права и владењето на правото. Овој демонски циркус еден ден ќе помине, но за жал многу луѓе, многу човечки судбини ќе останат запечатени и анатемисани. Кога тогаш за сето ова некој ќе одговара?